Премиере, сами кажа дека трет пат сте во маркет. Зошто не отидете во школите да проверите дали има учебници или на онкологија дали има терапија можеби? На онкологија ќе ви одговорам само кратко, одам на онкологија. А во однос на учебниците веќе информираше министерот за образование дека учебниците за основно образование. Северни цветови. В Муртинско, негде в ѓупската маала, каде маљокна протестантка подари цвете, се роди цртнато дете. Последна капка пот му капна, кога на пазарот во Милановац стапна. Мисла ко птица му летна и тогаш му светна. Ќе направам големо дело, не се враќам на село. Шитна свето име, идентитетни здроби, а датум не доби. О, душичке ситна, криеше в себе алчност без почит. За пара ситна историја и држава шитна. Кај брусалица врела избруси сонце, се појави северџанско гомце. Со голо дупе тргна по ЛГБТ амбасади милост да бара и цел народ го испокара. В Преспанско негде железен опинок вадеше ќарот, убија цел народ. Апелирам и потенцирам. Луѓето по затвори се помалку луѓе од политичарите? Човекот што украл 100 кебапчиња е во затвор, а криминалците сакаат да бидат ослободени. Тоа нема да го дозволиме. Ве повикувам, граѓани, тоа да не го дозволиме. Не смееме тоа да го дозволиме. Главната причина за целата операција од некои надворешни центри во Македонија е промена на името на државата и промена на идентитетот. Претходно слабење на државата, носење на друга политичка гарнитура, однапред спремна тоа да го направи, и потоа крајна цел е промена на името на Република Македонија, на нејзиното уставно име и, се разбира, и на идентитетот на граѓаните. Тоа е крајната и клучна цел за целата операција, за сѐ она што ни се случува во претходните 2,5, 3 години во Република Македонија. Секундарно е ова што сега го случаме со двојазичноста, со правење на Македонија бинационална држава. По двојазичноста веројатно ќе следуваат и други работи. Можеби ќе се оди кон, и веројатно ќе се оди кон федерализација или кантонизација и така натаму и така натаму, но клучното заради кое што е започната операцијата е промената на името. Затоа што очигледно е дека процениле дека на поинаков начин тоа не може да се случи. И од она што сум информиран, таа операција се води во четири фази. Првата фаза е создавање на криза и дестабилизација на државата. Второ, компромитација на институциите и компромитација на власта. Трето, промена на власта и носење на нова. И четврто, реализација на зацртаните цели. И само народот е тој кој што може тоа да го спречи. Никој. Затоа што станува збор за сериозна операција, затоа што станува збор за моќни центри, и доколку народот не реагира, политичарите, оние кои што се борат и бранат, нема да можат сами. Особено затоа што не се обединети. Едни бранат, а други се на другата страна. И само народот е тој кој што може да се вмеша и да ја заврши работата во однос на одбрана.